Третолигашот од групата Исток, екипата на Кит Го Пехчев интензивно тренира и се подготвува за пролетниот првенствен период. Почетокот на подготовките се одвиваше во Штип на теренот со вештачка трева во Бело Брдо. Засега екипата одигра две контролни средби. Во Дојран го победи второлигашот Хоризонтот Турново со резултат 2:0, а во Штип падна и вториот второлигаш Вардар од Неготино, кој беше поразен со резултат 3:2. Од вчера фудбалската експедиција на Кит Го Пехчево, предводена од тренерот Трајче Сенев, се наоѓа на подготовки во спортскиот комплекс Истато во Дојран. Таму ќе се подготвуваат 11 дена, при што ќе одиграат и неколку контролни средби. Веќе утре, 8 февруари, во Гевгелија ќе се сретнат со екипата на Кожув. На 15 февруари во Дојран противник ќе им биде српскиот тим Земун. На враќање од Дојран на 17 февруари во Велес ќе се сретнат екипите на Кит Го Пехчево и на Борец. Генералната проба ќе имаат во меч против Беласица во Струмица, но терминот сѐ уште не е утврден. Инаку првенството во пролетниот дел на Третата фудбалска лига Исток ќе започне на 26 февруари, а во првото коло ќе се сретнат Кит Го Пехчево и Слога од Виница.